по 10-месечно чекање да се реши статусот на 16 медицински лица, ангажирани за потребите на ковид одделенијата во Прилепската болница, дел од нив реши ја правдата да ја барат на суд. Велат дека работат без договори за работно ангажирање и без решенија за заснован работен однос, без надоместок за вложениот труд и без да бидат здравствено осигурани. Адвокатот Жарко Стевановски вели, да се работи со пациенти без никаков документ е предмет за кој треба сериозно да се позанимава и јавното обвинителство. Апсолутно недозволиво е ваков медицински персонал да биде ангажиран спротивно на сите законски рамки. Ваквиот пример е недозволив дури и во приватниот сектор, па камоли во јавна здравствена установа. Сметам дека ваквото нешто ќе биде предмет на понатамошно утврдување на одговорност од страна на јавното обвинителство, а работно ангажираните своите права ќе ги остваруваат во постапка пред редовен граѓански суд. Медицинските сестри и болничари, кои сега јавно не сакаат да говорат, велат дека имаат поддршка од колегите и докторите со кои работат. Ама нив, покрај моралната, им треба и трајно решение на нивниот проблем, но и материјална поддршка. Ангажиран е и судски вештак. Во тек е постапка за вештачење од страна на вешто лице од економска струка заради утврдување на побарувањата на вработените. Понатаму следи постапка за надомест на ангажманот кој го оствариле во предходната година. Овие медицински лица инсистираат на средба со надлежните од ресорното министерство. Кога таа ќе биде реализирана, никој точно не знае. А не знаат и од болницата кога ќе им биде одобрено овој проблем да биде решен. Зашто и натаму недостигот од ваков кадар е актуелен, особено сега кога се очекува зголемено хоспитализирање од новиот бран на заболени од COVID-19, кој Прилеп го броија меѓу првите три општини во земјава според бројот на жители и оној на заболени.